Под мотото „Не дозволувајте цигарите да ви го одземат здивот“, годинава се одбележува 31 мај, Светскиот ден против пушењето. Од Светската здравствена организација предупредуваа дека повеќе од 40% од пушачите низ светот умираат поради проблеми поврзани со дишните патишта, меѓу кои и рак на белите дробови. Според податоците на Светската здравствена организација, употребата на цигарите на годишно ниво убива најмалку 8 милиони луѓе. Во годишниот извештај на агенцијата се вели дека 3,3 милиони лица пак ќе починат од болести поврзани со белите дробови. Во оваа бројка влегуваат и пасивните пушачи, во кои спаѓаат и повеќе од 60.000 деца помлади од 5 години. Смртните случаи настануваат поради компликации на респираторниот систем, што пак е последица од изложеноста на чадот од цигарите. Исто така, пушачите два до четири пати почесто страдаат од коронарна срцева болест и мозочен удар, за разлика од непушачите, па дури и возрасните лица кои се изложени на пасивно пушење имаат 25 до 30% зголемен ризик. Од Светската здравствена организација информираа дека јавноста, иако сваќа дека пушењето е штетно, честопати не се свесни за нејзината клучна врска со срцевите заболувања и мозочниот удар.